Централен дневник на регионалната АК1. Добро вечер. Еве ги настаните на денот. Центарот за развој на Вадарскиот плански регион и регионалната стопанска комора ги представија инструментите на Фондот за иновации. Македонското вино на исто скалило со светски познатите вина. Коджабашиев, СДСМ најавува автопат кој почнаа да го градат пред 20 години. Во рамки на проектот за поддршка на бизнис секторот, Центарот за развој на Вардарскиот плански регион и регионалната стопанска комора ги представија инструментите на Фондот за иновации. Центарот за развој на Вардарски плански регион и регионалната стопанска комора во рамки на проектот за поддршка на бизнис секторот пред представниците на бизнис заедницата ги представија начините на кои истите би можеле да аплицираат во Фондот за иновации. На работилницата беа представени неколку теми кои би им користеле на сите заинтересирани за користење средства од овој фонд кој нуди помош до финансирање на микро, мали и средни предпријатија. Имаме повикани експерти за презентирање на програмата Хоризонт 2020 и Еразмус во делот на поддршката на бизнес секторот и на крајот ќе имаме една презентација од нашите консултанти Трековски консултинг кои ќе ги презентираат првичните наоди. Они се избрана фирма која ќе работи на регионалната стратегија за иновации на Вардарскиот плански регион. Фондот за иновации е нов фонд кој допринесува за потикнување на значењето на иновациите, за конкурентноста на предпријатијата на пазарот, како и за нивна интернационализација. До сега истиот спроведе два повика, каде заинтересираноста била солидна. Станува збор за иновативни проекти од повеќе сектори, затоа што фондот нуди финансиска помош буквално за сите сектори. Сега некои сектори се по, да речеме, по успешни во користењето на фондовите, најмногу најголем дел посебно под првиот повик од компаниите беа од IT секторот, односно се работеше за софтверски решенија. Состанокот беше насловен иновативни пристапи за подобрување и промоција на бизнис секторот, инаку проектот кој го спроведува Центарот за развој на Вардарски плански регион е финансиран од Министерството за локална самоуправа. Македонското вино и понатаму на исто скалило со светски познатите вина. Голем број на туристи доаѓаат во тиквешијата за да го пробаат нашето вино. Самото тоа говори за неговиот квалитет, изјави вице-премиерот Ставревски при посетата на Демиркапија. Со закројување на виновата лоза се означува почетокот на заложбите и инвестициите за нов побогат род кој ќе биде преточен во врвно вино. Истиот не е само обред, тоа значи оформување на идниот род. Демиркапија има голема историја во одгледувањето и произведувањето на вино, а тоа го покажува и квалитетот на виното кое прочуе надалеку. Со зголемена продажба и обезбеден пласман на вината на домашни и иностранските пазари, покрај винари, придобивка ќе почувствуваат и лозари. Ако финалниот производ има сигурен пласман и на време на наплата, ќе нема проблеми и со откупот и плаќањето на квалитетното грозје. Само на тој начин, секој чесен и вреден земјоделец ќе може навремено да си го наплати вложениот труд и за своето семејство да обезбеди пристојна екзистенција. Развојот на регионот, зачувувањето на лозарството и винарството во Тиквешијата и понатаму ќе бидат приоритет на Демиркапија, потенцираше градоначалникот Димитриев. Големиот број на странски туристи кои доваѓаат во Тиквешијата за да го пробаат македонското вино е доказ дека нашето вино е подеднакво квалитетно со најдобрите во светот, изјави Ставревски при посетата на Демиркапија. Производството на вино и извозот на вино е секако еден од клучните и најзначајни извозни производи на Република Македонија. Секој добронамерник што дошол во земјава, а и сите што го пробале македонското вино во светот, а такви има се повеќе, и не само во Европа, туку и во Америка, и на пазарите во Азија, на Кина, Јапонија, сите го истакнуваат квалитетот и вкусот на македонското вино, кое што денес се смета дека е едно од најдобрите во светот.
Од година во година производството на вино и извозот за истото се поголеми. Подршката што владата ја дава и субвенциите наменети за производство на грозје и лозови насади се од големо значење за лозарите, а целта е што поквалитетно македонско вино и што поголем извоз и задоволни производители, додаде Ставревски. Македонското трапезно вино да го има на светскиот пазар. Проектот «Учиме од бизнис заедницата» представува дел од еден континуиран и системски диалог влада-бизнис заедница, за кој се подобруваат условите за подобрување на функционирањето на бизнис секторот во земјава. Проектот е фокусиран на унапредување на деловната клима, бизнис обкружувањето и конкурентноста, преку директна комуникација и континуиран диалог на државните институции со приватните компании. Во рамките на петиот циклус се добиени над 150 иницијативи од деловни субјекти од нашата земја, по чие што добивање веднаш стручни тимови составени од представници на институциите пристапија кон непосредна теренска посета на деловниот субјект со цел продлабочено согледување на овие иницијативи без разлика дали се работи за идеја или пак предлог за унапредување на состојбите или пак иницијатива за решавање на определен индивидуален или пак системски проблем. Тие посети финишираа до крајот на оваа и почетокот на следната недела, пошто веднаш меѓуресорски ќе бидат разгледани сите 150 иницијативи. Имајќи ги во предвид позитивните искуства од овој проект во минатото, каде што во досегашните 4 циклуси од над 700 иницијативи повеќе од половина беа позитивно решени, со што се придонесе кон подобрување на состојбите и за индивидуалните субјекти, но и за системскиот пристап на ниво на сектор, на ниво на индустријска гранка. Ние имаме еден сериозен оптимизам и дека во рамките на овој пети циклус ќе се изнајдат позитивни решенија, ќе се подобрат состојбите и на тој начин позитивно ќе се действува кон перформансот на деловните субјекти. СДСМ вчера во Чашка најави изградба на автопат кој партијата започна да го гради пред 22 години, вели пратеникот Ѓорги Кочабашиев. Жителите од овој регион паметат што им е ветувано од страна на СДСМ, што е реализирано, додава Кочабашиев. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија вчера во Чашка најави изградба на автопат од Велес до Прилеп, но истовремено подпредседателот Дамјан Манчески како да заборави дека неговата партија пред 22 години започна да гради автопат на истата делница. Вака денеска реагира пратеникот Ѓорги Коджобашиев. На ова место СДСМ и Бранко Цервенковски помпезно го значија стартот на изградбата на автопатот од Велес за Прилеп, кој требаше да минува низ општина Чашка. На ова место Бранко Цервенковски и функционерите на СДСМ свечено фрлаа лопати, се сликаа и предизборно ја најавуваа делницата која требаше да го има најголемиот тунел под планината Бабуна и најдолгиот мост во Република Македонија преку реката Вардар. Тогашните избори завршија и заедно со нив уште не започнат, заврши и овој проект на СДСМ. Коджабашија вели дека жителите од овој регион паметат што се им е ветувано од страна на СДСМ, но гледаат и што се е реализирано. 8 години СДСМ имаше можност да го оствари до денато ветување и да го изгради овој пат, но наместо тоа, велешани од нив добија уште една голема предизборна лага. Од него не остана ништо, освен срамот за кој сведочат овие неколку бетонски столбови позади нас. Очигледна е разликата помеѓу концептот на СДСМ, заснован на лажни ветувања, и концептот на понудени и реализирани проекти, вели Коджабашиев. И затоа тој е сигурен дека на 24 април граѓаните ќе им ги покажат сите патишта на СДСМ. Граѓаните од Велес и Чашка добро знаат кој лажно ветувал, а кој сработил. Граѓаните знаат дека не смеат и не можат да веруваат на истите лаги. Затоа тие нема да дозволат да им се случи ново сценарио како она од 1994 година. Вчера подпредседателот на СДСМ Дамјан Манчески бил во работна посета на општина Чашка. Она што е интересно е фактот што СДСМ постојано обвинува дека нивните активности се малку застапени на медиумите, а ова е втор случај висок партиски функционер да е во посета на Велешко, а СДСМ да не ги информира и покани медиумите.
Топлото време е причина за сезонскиот грип и настинка не само кај возрастните, туку и кај децата. Лекарите препорачуваат земање лекови антивиротици против сезонскиот грип. Вирусот на грип е во пол нек. Топлото време е причина за сезонски грип и настинка, не само кај возрастните, туку и кај децата. Затоа како да се надмине ваквата состојба, лекарите препорачуваат земање посебни лекови антивиротици. Кога се констатира грип, кој што се карактеризира со доминација на општи симптоми, главоболка, температура, висока температура, симптоми кои што почнуваат одеднаш, и болки по целото тело, малаксалост, општа слабост, се даваат лекови антивиротици, тамсулосин или тамифлу, кои што го препишуваат матичните лекари или лекарите инфектолози или педијатри доколку се работи за дете под 14 години. При симптоми на сезонски грип, лекарите препорачуваат веднаш да се започне со земање на лекови антивиротици, а потребната доза зависи од старосната граница на пациентот. Тамсулосин е лек кој што се дозира два пати на ден, кој што се дозира според килажата и возраста на пациентот. Се ординира 2-3-4 дена во зависност од симптомите на болеста. Корисно е да се започне со него веднаш по почетокот на симптомите, за да лекот делува и болеста трае пократко. Според информациите со кои располага К1 телевизија, голем е бројот на пациенти кои болнички се лекуваат на инфективното одделение во Велешката болница. Караванот Купи куќа за млади и Купи куќа купи стан утре во Велес и Свети Николе. Сите заинтересирани лица можат да се информираат за поволностите на овие проекти. Проектот Купи куќа за млади е новата мерка преку која лицата до 35 години полесно можат да дојдат до собствен дом. Кавадаречкиот дом на култура Иван Мазов Климе го доби признанието за најактивен културен дом во изминатата 2015 година од страна на Сдруженијето на домови и центри за култура на Македонија. Беа организирани вкупно 180 настани. Практично може да се каже дека секој втор ден во една седмица кавадарчани имаа културни збиднувања. Домот на култура Иван Мазов Климе од Кавадарци го доби признанието за најактивен културен дом во изминатата 2015 година од страна на Сдруженијето на домови и центри за култура на Македонија, информираше директорот на Кавадаречката културна институција Владимир Темков. Мислам дека со право беше од страна на заедниците за домови на култура прогласен за еден од најактивните домови во Република Македонија. И во својата програма, односно во својот извештај, бележи над 180 активности, што значи дека секој втор ден во Домот на културата Иван Мазов Климе се случуваат некакви активности. Темков изрази благодарност до вработените од оваа културна установа, но и до уметниците кои ги збогатија културните содржини во текот на целата година. Тој нагласи дека сите културни настани беа поддржани од градоначалникот на Кавадарци и Советот на Обштината и годинава ќе продолжат со уште позасилено темпо на организирање на различни настани во рамки на културните збиднувања. Во програмата на Министерството за култура за 2016 година, Кавадарци, односно Домот на културата Иван Мазов Климе, има добиена неколку проекти кои што се од републичко значење, неколку проекти кои што се влезени во националната програма. И секако тоа представува еден почеток на стварање на програмата за 2016 година. Ова е уште еден доказ за успешна работа на Домот на културата во Кавадарци, кој во 2010 беше град на културата во Македонија. Истовремено, ова е уште еден поттик повеќе за негување на високите стандарди за организирање на културни настани. 24 часа со 11 мобилни тима Црвениот крст на Република Македонија е на терен на двата гранични премини во Гевгелија и Табановце за поддршка на бегалците кои транзитираат низ нашата земја.
Црвениот крст на Република Македонија на двата гранични премини во Гевгелија и во Табановце е на терен 24 часа со 11 мобилни тима во поддршката на бегалците кои транзитираат низ нашата земја. Црвениот крст во партнерство со Високиот комесаријат за бегалци и Меѓународната федерација на Црвен крст и Црвената полумесечина, како и во соработка со домашните поддржувачи и компании, активно е вклучен во поддршката на бегалците кои транзитираат низ земјава. Вкупниот број на лица во тимовите изнесува 240, кои се составени од вработени лекари и парамедици, членови, волонтери на Црвениот крст, кои се обучени за работа во службата за барање на исчезнати лица при Црвениот крст. Во периодот од 8 до 14 февруари годинава, Црвениот крст дистрибуираше 5061 шишиња вода за пиење, 892 пакети со прехранбени продукти, 1025 пакети со хигиенски средства, 2260 мантили за дожд, 2557 шалови, капа и ракавици, 1072 јакни, 760 чизми, 1256 кебиња, 2925 порции чај, 3211 порции супа и на 2300 лица им била укажана прва помош. Исполнете безцаринските извозни квоти за вино од Македонија во Европската Унија. Нови електронски услуги на ФЗОМ. Вестите од Македонија. Исполнети се безцаринските извозни квоти за вино од Македонија во Европската Унија. Постигната е највисока цена во последните 20 години, односно 65 евра за хектолитар или за 9% повеќе. Освен количествата на наливното, се поголема е побарувачката на македонското флаширано вино на пазарот, изјави министерот за земјоделство Михаил Цветков. Квотите сите што беа во Европската Унија безцарински се веќе минатата година исполнети, така да што значи виното е оди е барано и што радува фактот дека се повеќе година во година се зголемува флашираното вино што треба да биде и наш таргет, колку што знам и тоа е и целта на вино од Македонија, кој што во наредните се надевам да мислам дека беа 10 години има план да виното флаширано биде 50% од целокупното вино во Република Македонија. Министерот Цветков потенцираше дека успешен е извозот и на трапезното и сушеното грозје, и тоа за речиси 40%, а рокот за целосна исплата на откупеното грозје според законот е до 30 април оваа година. Три нови електронски услуги денеска промовираше Фондот за здравствено осигурување на Македонија на својот портал. Со првата, осигурениците што исполнуваат право да бидат ослободени од партиципација, ќе можат да поднесат електронско барање за ослободување од плаќање на истата при нивното здравствено лекување. Останатите услуги се однесуваат за повраток на средства за повеќе наплатена партиципација и за издавање на двојазичен образец. За да може да ги користи електронските услуги, осигуреникот треба да биде регистриран на порталот на фондот, да има собствен профил на порталот, да има компјутер со интернет пристап, како и читач на електронска здравствена картичка. Од фондот сметаат дека значително ќе се поедностави процесот за добивање на услуги. Повреден воздушниот простор на Грција од страна на Турција, председателот на Европскиот совет Доналд Туск на средба со Ципрас. Ова е светот денеска. Шест турски авиони ловци и еден морнарички извидувачки авион 22 пати навлегли и го прекршиле грчкиот воздушен простор на Егејско море, соопштија денеска грчките власти. Од овие 22 прекршувања, дури 19 повреди на воздушниот простор ги извршил турски извидувачки авион CN-235, што летал над остров во источниот и централниот дел на Егејско море, пренесува грчката агенција ANAMP-а. Во сите инциденти, турските авиони биле забележани и пресретнати од грчки ловци. Два од турските авиони биле вооружени. Грција полага право на 10 милји од воздушниот простор околу своите острови, а Турција признава само 6 милји и спорниот дел го смета за меѓународна зона во која испраќа своји борбени авиони.
Во рамки на посетата на Атина, председателот на Европскиот совет Доналд Туск оствари средба со грчкиот премиер Алексис Ципрас. Бегалската криза е тест за издржливоста на Европската унија, изјави Туск по средбата. Инаку тој е противник на предлогот даден од некои земји за излегување на Грција од Шенген зоната и смета дека тоа нема да го реши проблемот. Она што треба да направиме е да ги заштитиме надворешните граници, потенцираше тој. И Ципрас во својата изјава истакна дека е потребна правилна распределба на тежината за да се реши бегалскиот проблем и упати критика кон антиевропските струи во Европската унија, според кои проблемите се однесуваат само на оние кои директно се соочуваат со нив. Од следната сезона нова словенечка репрезентативка во Вардар, будуќност подобар од Игокеа во АБА лигата, елиминаторска фаза во Лигата на шампионите. Ова се спортските вести. По Барбара Лазовик и Врлец во Вардар од следната сезона нов член ќе биде уште една словенечка репрезентативка, левото крило Тамара Мавсар. Македонскиот шампион во женски ракомет доби млада, а искусна ракометарка. Мавсар го стави својот подпис на двегодишниот договор со Вардар. Иако има 24 години, таа зад себе има 8 години искуство играње во Лига на шампионите. Во својата кариера има настапувано за Крим. Таа ќе биде на позицијата каде ќе настапува и Камила Херем и Итана Грбиќ, а Вардар добија одлично крило, кој истовремено игра добро во напад и одбрана, а истовремено е сигурен реализатор на пенали. Будуќност супериора на Дигокеа со резултатот 89-74. Со овој дуел се комплетира 24-то коло од регионалната кошаркарска АБА лига. Црногорскиот шампион ги доби сите четвртини, а повторно најзаслужен за победата беше Тадија Драгичевиќ со 20 поени. За Будуќност ова беше 22-ра победа, со што го потврди првото место на табелата, додека Игокеа со 15 порази се најде во групата од 4 екипи меѓу кои МЗТ Скопје, кои заедно со двете последни екипи, Сутијска и Тајфун, ке се борат за пласман. Пласман во разигрувањето за титула обезбедија Будуќност, Црвена Звезда, CDVT и Мегалекс. Предпоследното коло по 10-тина дена пауза ке биде отворено на 26 февруари со дуелот во Скопје помеѓу МЗТ Скопје и Тајфун. Денеска започнува елиминационната фаза од Лигата на шампионите. По зимската пауза, Лигата на шампионите се враќа во осми на финалните надпревари, 16 екипи се борат за големиот пехар во елитното надпреварување. Бенфика во Лисабон го пречекува Зенит, ПСЖ е домакен на Челси. Овие два надпревари го отвораат осми на финалето. Мечот на денот е во Париз. Челси ќе бара реванш по елиминацијата од минатата сезона. ПСЖ сака да се повтори резултатот од лани и да го помине лондонскиот тим. Во Лисабон, Бенфика е благ фаворит против Зенит, но само поради домашниот терен. Утре Рома го пречекува Реал Мадрид. Волсбург му гостува на Гент. Следниот вторник на програмата се два дерби меча, Арсенал Барселона и Ювентус Бајер Мюнхен. Во среда играат ПСВ Атлетико Мадрид и Динамо Киев Манчестер Сити. Новите правила во Формула 1 донесоа незадоволство кај одредени пилоти. Поранешниот светски првак Себастијан Фетел смета дека Формула 1 треба да го зачини спортот со поедноставни правила. Тој не е многу задоволен од новите правила што ги воведе Формула 1 за новата сезона и смета дека тие нема да доведат до поинтересно надпреварување. На својот интернет страница, германецот одговараше на прашање на фановите и јасно го кажа мислењето во однос на тоа. Мислам дека приоритет на Формула 1 треба да биде тркањето, односно кој возач ќе биде побрз. Болидите играат клучна улога, но не смееме да се загубиме во комплицирани правила. Мислам дека премногу сме фокусирани на детали и тоа не ја одзема возбудата, изјави Фетел. Новата сезона во Формула 1 почнува на 20 март со трката во Мелбурн.
Времето денеска променливо облачно со кратки сончеви периоди и умерен ветер до повремено засилен јужен ветер. Температурата во интервал од 17 до 23 степени. Вчера вечер се одржа 58-то доделување на прочуените греми награди. На свеченоста во центарот на Лос Анджелес, светските звезди се потрудија како со својот стајлинг, така и со настапите да ја разубават оваа престижна вечер. Еве ги наградените. Се одржа 58-то издание на греми наградите. Истата беше во знак на големиот победник раперот од Лос Анджелес, Кендрик Ламар. Тој доби 4 награди за најдобра рап изведба, најдобра рап песна, најдобра рап испеана соработка, најдобар рап албум, а неговата соработка со Тейлор Свифт доби и статуетка за најдобар видеоспот. Наградата за албум на годината не заврши во неговите раце, туку грамофонот го доби Тейлор Свифт. Таа ја доби и наградата за најдобар вокален поп албум за 1989. За песна на годината е избрана Thinking Out Loud на Ed Sheeran, а за најдобар музички филм е избран Amy, документарен филм за починатата Amy Winehouse. Lady Gaga му оддаде почит на Дејвид Боуви, која испеа неколку од неговите најголеми хитови, а на Let's Dance на сцената и се придружи и Нил Роджерс, кој оваа песна и ја продуцирал. Ова беше се за денес. Останете понатаму со нашата програма. Пријатно.